Тоа всушност може да си признаеме дека и беше областа каде може и најповеќе потфрливме, што поради дел од блокадите кои што се случуваа во собранието од страна на опозицијската партија, што поради можеби оставање, нели, на работите да течат така, но добро е што се усвоени оние 40 препораки од оценската мисија, тоа е многу важно за Либерално-демократската партија и прочистувањето на правосудниот систем, но и ветингот на политичарите, што за мене особено значи. И се согласувам со она што го говори кандидатот за претседател Стево Пендаровски, дека ветингот на политичарите треба да започне од 90-тите години, кога се формирала државата, затоа што всушност тогаш се правени најголемите злоупотреби на државниот буџет и распределбата на капиталот во државата. И слободно кажувам, нека почне од мене, затоа што јас немам никаков товар по однос на овие прашања.